Како квалитетно да се помине зимскиот распуст? Во студиото разговарам со мојот гостин, магистер Костадин Коџоман, професор по физичко образование. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден и вам. Навистина ми е мило што сум тука денес и што имам можност да изнесам некои ставови и мислења како професор за физичко и здравствено образование на тема што е вистина интересна, физичката активност за време на зимскиот распуст кај децата. Би сакал прво да ги поздравам вашите гледачи и да им посакам среќни празници и среќна и успешна година. Вие покрај тоа што сте педагог, сте професор, во работата треба да бидете и педагог, да знаете како да им пристапите на учениците, посебно на овие млади генерации кои што имаат навистина многу информации и можности, па некако да се канализира таа енергија и да ги усмерите кон вистинскиот пат. Меѓутоа, ајде да ве прашам колку е важно децата и младите активно и содржински да го поминат зимскиот распуст, овој период кога се растеретени од училишните обврски, и дали всушност распустот треба да биде само одмор или пак и можност за личен развој, максимално да се искористи ова слободно време? Така, распустот дефинитивно треба да биде одмор од училишните активности, но не и од здравите навики. Тоа е нешто многу важно. Зимскиот распуст е момент на промена кај тие деца, во нивната рутина и во нивното секојдневие. Тие се самото тоа што се на распуст се повеќе дома, се послободни, подоцна легнуваат, помалку спијат. Тоа што школите и спортските сали и училишните сали се затворени, автоматски им ги намалува на децата можностите да одат на некој организирана и да практикуваат организирана физичка активност, така да тоа потенцијално може да значи намалување на нивната физичка активност за овој период. Сепак е период на слави, каде што предпоставувам секој повеќе внесува храна, се зголемуваат тие седентарни навики кај децата, повеќе се дома, повеќе стојат, повеќе се на дигиталните уреди и тоа може да резултира со намалување на физичката активност, меѓутоа последица на тоа да биде и намалување на нивното целокупно психофизичко здравје во текот на овој период. Затоа мислам дека овој период треба да го искористиме децата, да им најдеме некоја таква неструктурирана физичка активност и ние самите да им бидеме пример, да ги извадеме надвор, да бидеме со нив, да играме со нив, да се дружиме со нив, да не почувствуваат толкава промена во нивната динамика. Сега мораме да истакнеме дека ова е зимскиот период, е време кога децата и младите го поминуваат на планините, во зимските центри. Еве веќе ги гледаме инсертите и убаво е прашањето што нудат зимските центри во земјава за време на распустот, за да и овде децата и учениците можат да поминат квалитетно време. Така, во Македонија има голем број на организирани зимски центри кои што може да понудат многу услуги, од типот на школи за скијање, почетнички, па и понатаму по рекреативни, па и професионални школи кај децата и кај адолесцентите. Има клубови кои што организираат кампови, тука има и во Македонија, има и во странство, кои што ги носат децата на тие кампови, каде што се физички активни, каде што играат, се дружат, се скијат, се санкаат и ги практикуваат сите оние работи кои што може да ги практикуваат во природа, пред све најважно дишејќи здрав, чист воздух, гледајќи ја природата, гледајќи го снегот и ето можеби заљубувајќи се во тој целиот момент и убавина на природата и на зимата. И токму детскиот период и училишните денови се време кога децата се осознаваат и одбираат што ним најмногу им прилега, па така и кога говориме за спортските активности, како скијањето или нешто друго што би можеле да го одберат и да можат да го практикуваат понатаму во животот. Освен скијањето, секако има и други активности кои што се достапни на планините во овој период. Да, дефинитивно. Македонија е земја која што изобилува со планини и со природни убавини и многу паркови, и многу трейл патеки за пешачење, за зимско пешачење, за убави излети, меѓутоа и за самите планини нудат можност за скијање, санкање, за детски игри. Ето, како професор по физичко образование, јас и моите колеги имаме чест и привилегија дури да ги носиме имаме можност да ги носиме тие деца во кампови. Јас веќе неколку години носам деца во кампови, зимски кампови и ски кампови, кои што
навистина ги ја промовираат таа физичка активност кај децата. И можете да потврдите од личното искуство колку ваквите посети и активности всушност допринесуваат за физичкото и менталното здравје на младите? Да, дефинитивно. Ево, сега како замижам можам да го замислам моментот каде што деца разиграни, целите растрчани на секаде, се гајгаат со снег, уживаат, се радуваат, се смеат, кои црвени во образите, и кога ќе ги видите, навистина, кај за мене представува еден посебно задоволство и радост кога ќе ги видам таа енергија кај тие деца. Со ова потврдувате дека покрај спортските активности овде значаен дел завзема и меѓусебното дружење меѓу децата, што дава дополнителна енергија и поубаво доживување за секого. Да, социализацијата и спознавањето на себе си на секој дете е посебно на тие моменти и на тие кампови на зимување и на целиот тој склоп. Споменавме и претходно дека не секој од децата и учениците заминуваат некаде на планина и во зимските центри, многу од нив остануваат дома, во домашни услови, во градски средини, каде што нели го поминуваат зимскиот распуст, но мораме да истакнеме дека иако сте дома, можете да практикувате голем број на активности кои што ќе ви овозможат да имате убаво исполнето време. Да, дефинитивно. Тука би се задржал на дигиталните алатки кои што децата ги практикуваат пред се за игри и за дури социализирање, меѓутоа сепак за игри и за некои други работи кои што ние како возрастни можеме да ги практикуваме. Има платформи, има YouTube канали и секакви канали каде што ние можеме да најдеме тренинг или да најдеме некоја интересна игра која што можеме да ја споделиме со децата, па самите да ја практикуваме, па нашите деца и децата на нашите пријатели да не видат и ние да бидеме пример за нив, односно да вежбаме, да играме и да се дружиме заедно со нив, користејќи ги тие алатки во домот. На страна од домот, во градската средина можеме дефинитивно да ги сите градови нудат услови да ги извадиме децата на пешачење, да возат велосипеди, да одат на некое лесно трчање, да одеме на излети или на некое лесно планинарење. Меѓутоа, бидејќи тоа се кај нив придонесува до подобрување на физичките капацитети, подобрување на моторичките способности, подобрување на нивна нормално зголемување на нивото на моторичките способности, зголемување на имунитетот на децата. Не треба да се плашиме да ги видиме тие деца испотени или затрчани во време на зимскиот распуст, тоа нема никаков проблем, бидејќи сепак Светска здравствена организација препорачува дури и во зимски период 60 минути умерена до повисока активност кај децата и адолесцентите. И тоа мислам дека нешто што треба да го практикуваме. И сега давате повеќе значење на времето поминато надвор во рекреација. Меѓутоа, што е со затворените спортски сали, бизнис, односно базените и фитнес центрите, кои што исто така можат да бидат одлична можност за искористување и практикување на спорт? Така, во урбаните средини дефинитивно и како имаат значење затворените спортски сали и спортски клубови кои што сега работат, бидејќи некои спортски клубови сега се на пауза, меѓутоа сепак за децата има опции каде можат рекреативно да се дружат, да прават физички активности и нормално базенот кој што е навистина добра работа во урбаните средини. Тоа се средини кои што на децата им овозможуваат континуирана физичка активност за време на зимскиот распуст, без разлика на временските услови или дали е воздухот загаден, таму може да ги практикуваат овие физички активности. Тоа е нешто многу добро, посебно за урбаните средини. Иако сакаме да ги офатиме сите градови во Македонија, ќе кажеме дека многу е важно локалните заедници да нудат организирани спортски програми за деца и млади. Имате ли некакви сознанија до каде сме на овој план? Затоа што претходно слушнавме дека во Куманово во овој период учениците имаат можност бесплатно да пливаат на базен. Така, тоа е вистина за пофалба. Не знаев, супер што слушнавме такво нешто. Се надевам сите дека ќе имаат и ќе влечат од тие позитивни примери. За оваа тема немам премногу информации, но сепак знам некои иницијативи, има општини кои што имаат иницијативи и проекти кои што се во улога на зголемување на свеста за физичката активност, за здравјето, меѓутоа не само за свеста, туку и самото имплементирање на физичката активност. Во ова поле мислам дека секогаш има голем простор за соработка. Ето, јас доаѓам од факултетот за физичко образование, па ќе кажам факултетот за физичко образование
заедно со спортските клубови, заедно со општините или сите оние тела кои што имаат некаква улога во подобрување на здравјето и на физичката активност кај децата, да направат некои заеднички соработки, идеи, проекти кои што можат да го зголемат интересот, па и во ова поле. Да, токму во зимскиот период, кога трае зимскиот распуст, но и за време на летниот распуст, кога децата имаат малку повеќе слободно време за да можеме да ги насочиме кон тие квалитетни спортски активности. Би сакала малку повеќе сега да се задржиме на семејните и социјалните активности, кои што исто така се многу важни во овој период. Во денешно време, како се повеќе да ни недостига социјализација, дружење надвор, да бидат децата подалеку од дигиталните уреди, кои што се корисни, меѓутоа секое прекумерно користење може да има и негативни последици. Колку е важна социјализацијата и дружењето? Видете, мислам дека сепак децата преку дигиталните уреди се социјализираат, тие комуницираат со нивните врсници и со пријателите, но ништо не може да го замени на физичкото. Физичкиот допир, дружбата, комуникацијата меѓу нив, тоа навистина е некој начин на нивно само сознавање и созревање на тие млади личности. Ние, како возрастни и како родители, можеме да бидеме и треба да бидеме само пример. Да излеземе со нив, да се дружиме со нив, да играме со нив, да бидеме физички активни, да го видат нашиот пример. Преку мојата физичка активност, преку нашата физичка активност, децата да го гледаат тоа, тие се согледуваат на нас. Ако ние бидеме добар пример, тие само ќе го научат тоа дека е нормално и дека е правилно. Така. Да, и овде ќе потврдиме дека убаво и квалитетно поминато време е време поминато со семејството, нели, не само со своите врсници, другарчињата, во дружба и забава, туку и сето она што може семејството заеднички да го направи и да овозможи ова време да биде време за паметење како дел од детските денови на учениците. Меѓутоа би ве прашала вас професионално, какви се денешниве млади генерации? Каков пристап треба да имате за да можете малку повеќе да им се доближите, да ги разберете нивните потреби, а од друга страна пак и под наводници да им наметнете што е корисно за нив? Така, за децата треба да бидеме пример. И со децата треба да бидеме деца. Како да се наметнеме? Така што ќе ги сослушаме. Овие деца се би кажал по-различни од претходните генерации, сепак дигитализацијата, премногу информации примаат, премногу информации стигаат до нив преку социјалните медиуми. Не би рекол да се ограничи толку тоа време поминато на социјалните мрежи, меѓутоа да се добро канализира таа енергија, да се најдат добри содржини кои што ќе се слушаат на тие медиуми и тие социјални мрежи. Единствено во однос на социјалните мрежи нешто што би препорачал е, бидејќи сепак тоа и науката го кажува, да се ограничи времето на компјутер или на телефон барем пред спиење кај тие деца. Не викам да се исклучи, меѓутоа да се ограничи. Сепак физичка тоа е научно, нели, докажано за сонот и за сите они процеси кои настануваат за време на спиењето да можат да настанат. Кога е зимски распуст, се сака најпрвин да се има убав одмор, меѓутоа да имаме и забава, но и корисни активности и некако се поставува прашањето како да се постигне сето тоа и да се најде еден убав баланс меѓу одморот, забавата и корисните активности. Знаат ли децата да го испрактикуваат и убаво да ги организираат овие, да го организираат времето? Да, мислам дека тоа е до нас. Умерен, тука е клучот умереноста. Не треба премногу да очекуваме од децата и дека ќе бидат некои шампиони, дека ќе бидат некои првенци. Тоа е супер. Тоа е одлично и секој треба да го очекува тоа од своето дете, меѓутоа во овој контекст треба да ги оставиме децата да посебно во зимскиот распуст да уживаат, да биде умерено, да знаат и забава, да знаат па и на тие дигитални алатки кои што спомнавме дека треба да бидат ограничени, да знаат и што значи физичката активност и да ја практикуваат, меѓутоа сето тоа да биде во еден баланс. И тоа е тука е клучот.
Јас сепак би рекла треба повеќе да се работи на она организирано вклучување на децата во зимските кампови, од кои што нели и вие сте дел како професор по физичко образование, и на тој начин нели ќе се даде еден убав аспект и клучно значење на тоа што се случува таму и што се може таму децата да научат, во смисол да биде вклучено и образованието, образовните институции, и локалните заедници, училиштата и секако спортските работници, сите заеднички да допринесеме за правилен развој на децата. Се сложувам дефинитивно, мислам тоа е еден интегрален процес и една холистички пристап кон треба да се има кон децата и мислам дека само така ќе имаме една здрава младина и здрава нација. Сега, кој ќе биде пак пораката до родителите кои што може би имаат некаков страф од тоа да го оделат детето од домот, да отиде некаде на некој камп само со професори и со своји врсници, таму да помине време, стравот од тоа детето дека ќе биде осамено, во смисол ќе му недостасува домот, а од друга страна пак и спортските, физичките активности, колку ќе може да се справи со нив. И колку треба вие да бидете внимателни и директно вклучени во целиот тој процес како професори. Така, и како професори и како родители мислам дека треба да се вклучиме во се што прават децата. Посебно, ето, спомнавте, камповите се супер работа, некои деца имаат можност да одат на тие кампови, се одлична платформа за нивен развој, и физички и социјален. Меѓутоа, ние како родители, како луѓе возрастни што имаме контакт со тие деца, треба да се дружиме со нив, треба да играме со нив, треба да бидеме физички активни заедно со нив, да ги гледаат тие примери. И мислам дека ние како порака, помнавте за возрастните и за родителите, да не се плашат за своите деца, да се отворат, да знаат дека нивните деца се многу поспремни дури некогаш него што мислат, и кога ќе се поставате на таква слика да бидат деца и родителите да бидат деца. И сега, гледајќи ги инсертите додека тече разговорот, би сакала малку повеќе да дадеме осврт на скијањето како зимски спорт кој што најмногу се практикува нели во овој период од годината. Па ајде малку за неговото значење и позитивните придобивки од скијањето. Скијањето е навистина една одлична активност во однос на психосоцијалниот развој на децата, па и моторичкиот развој на децата. Кај нас имаме центри кои што можат да го возможат. Тоа веќе имаме, мислам, 3 одлични центри и уште некои кои што не се толку организирани, меѓутоа сепак скијањето може да се практикува секаде. Една работа за скијањето е многу важна за опремата која што носат децата. Треба да се знаат некои основни начела. Родителите често знаат да ги преоблечат своите деца, да се плашат дека ќе настинат. Не, треба да се носат природни материјали, да се носи слоевита облека, да се носат јакни кои се водоотпорни на снег и кои се водоотпорни на ветар. Меѓутоа не мора таа опрема да биде кузне каква, скапа или посебна, така да секој дете ми се чини дека може да биде на планина, може да проба скијање на било каков, дали организиран или неорганизиран начин, дали индивидуално ќе оди со своите родители или некои пријатели, бидејќи навистина скијањето е еден посебен спорт. Самото присуство на планина, на чист воздух е нешто што е одлично. Самото тоа што децата она нивна рутина се губи на планина и добиваат нешто ново, па и дори потенцијално да се заљубат во планината и екологијата и сето тоа што го влечи ова сфера. Покрај скијањето има и многу други активности кои што можете да ги практикувате на снег, но најважно е да имаме снег. За среќа оваа година малку подоцна, но во зимските центри веќе имаме врнежи од снег, па може некако активно да започне зимската сезона. Неодамна се вративте од еден зимски центар, каде бевте и кои беа вашите активности? Кај нас за Маврово не сум сигурен, мислам дека сега треба да се отвори. Шапка само што се отвори, значи се вратив од таму, меѓутоа сепак и блиску ни се и Банско, и Бугарија, и блиску ни и Србија, има и во Грција центри каде што навистина може за еден ден да се отиде, 2 дена на викенд, не мора да се планира некој одмор од 10 дена, може секој да ги посети и навистина едно прекрасно искуство. За разлика од воздухот кој што е во градовите, доживуваме еден нова средина, еден нов чист воздух. И за нас, ето, мене како да кажам, кога ќе отидам на скијање, ми ја полни енергијата за наредните недела или 2. Така.
Кој ќе биде вашиот совет до родителите? Како да го организираат зимскиот распуст за нивните деца? Иако овие млади генерации многу добро знаат што самите сакаат, меѓутоа секогаш е добре дојдена помош и организацијата од родителите. Така, сепак тука зависи што работат и колку имаат слободно време родителите. Меѓутоа, јас би препорачал секој момент кој што го има да го искористат со своите деца во физичка активност, во носење на планина, во правење на тие излети и прошетки, и мислам дека секој може тоа да го направи. Не бара финанси, не бара премногу слободно време. Имаме во Македонија изобилува со планини, изобилува со природни убавини, може секој блиску до својот град да оди на таква прошетка, посебно во овој зимски период, каде што има, фала Богу, и оваа година и снег барем на планините. И сега, како професор и како педагог, кој е советот кој што најчесто им го давате на вашите ученици кога станува збор за слободното време? Како најдобро да го искористат и кон што ги насочувате? Слушајќи ги нивните размислувања пред се, нели? Така, тоа е човек треба да биде прагматичен и со секој да проба да биде различен, да се прилагоди. Меѓутоа пробувам на сите да им кажам да бидат своји, да учат, да бидат физички активни, да се дружат, да слушаат, меѓутоа да сепак искажат и свој став. И како што кажав и за родителите, посебно за децата, да бидат и да останат деца среќни. И само од ваше искуство, дали овие денешни модерни деца читаат, освен тоа што се дружат со дигиталната технологија, дали практикуваат читање? Мислам сепак да имаат преголем налив на информации од оние социјални медиуми кои што ги користат и не сакам да речам не читаат, бидејќи начинот на кој што доспеваат информациите до нив се различни од оние што доспевале кај претходните генерации. Можеби претходните генерации повеќе читале од книга. Сега не сум репер да кажам дали премногу читаат, сепак тоа е некоја друга сфера, меѓутоа мислам дека се информираат. Сега единствено што останува е дали тие се доволно свесни тие информации да ги филтрираат и дали таа енергија и нивните активности ги канализираат кон нешто позитивно, нешто правилно. Затоа сме тука ние, педагозите, наставниците, родителите и целото општество кое што може да влијае врз развојот на најмладите и најмилите. Јас ќе кажам дека најдобро е при користење на тие информации од дигиталните алатки, пред се да не бараат готова информација, готов производ, туку да истражуваат. Токму преку истражувањето ќе го збогатат нели своето знаење. Така, ето сега вештачката интелигенција им нуди можности за веднаш да одговорат на некое прашање или да одговорат на некој тест, меѓутоа мислам дека овие генерации ќе бидат доволно креативни и доволно паметни, нормално доколку добро ги насочиме да искористат за правилен начин, да бидат интуитивни, да истражуваат, да бидат креативни и да бараат некое свое решение на проблемите. Се надевам и сум оптимист за иднината на младите. Така. Ви благодарам многу за гостувањето, ми беше задоволство, убав период од годината, зимски распуст и за учениците и за младите, но и за возрастните, време кога ги користиме празниците да си посветиме малку одбор и слободно време од редовните обврски. Се надевам се гледаме во следна прилика. И благодарам многу, се гледаме.